Состанокот помина во една многу пријатна и другарска атмосфера. Јас лично како снимател со долгогодишно искуство не сум задоволен од условите на колегите кои што работат. Значи, задоволен сум затоа што се видовме, се запознавме и ми објаснивме целата ситуација каква, што се случува со снимателската професија во државата, значи во цела Македонија, и фактички со оваа средба ги заокруживме средбите што ги направивме со сите дописници низ Републиката. Значи, за жал, ние не сме синдикална организација. Статусот на снимателите дописници е од финансиска гледна точка навистина многу лош. Значи, они се сите на некој си биолошки минимум. Но за условите на работата на снимателите, значи, за нивната безбедност, за нивната етика, имаме намера да укажеме и да направиме средби со институциите, за да истите услови да им се вратат на она ниво кое што биле пред 20-тина години. Снимателите се изложени буквално на лоши услови за работа, во поглед на техника. Они се исто така веќе не се сниматели, него заедно со технологијата како што напредува, они заменуваат многу професии, дел од тие професии сега снимателите дописници се и монтажери, истите се и возачи, истите одговараат и за тонот, и за светлото, така да тоа се едно четири-пет професии кои што веќе снимателот како единка ги обавува.